Почитувани креатори и љубеници на уметничката фотографија. Чест ми е и задоволство денеска да присуствувам на завршниот настап на проектот „Промоција на аматерски документарни филмови во Прилеп“ во организација на Фотокино клубот од Прилеп. Општина Прилеп ја поддржува оваа манифестација, работата на Фотокино клубот од Прилеп, зашто овој клуб ја промовира и збогатува културната понуда на нашиот град. Клубот ги промовира европските културни вредности и во општина Прилеп, а со тоа придонесува и за културна уметничка анимација на младите луѓе воопшто. Вечерва ќе бидат прикажани краткометражни документарни филмови, чии автори се членови на овој клуб. Овие членови, млади фотоаматери, континуирано освојуваат награди на разни конкурси и натпревари во земјата и во странство. Со тоа придонесуваат овој клуб да го носи епитетот за најдобар клуб во нашата држава. Клубот, како што рековте, ја освои престижната награда Златна плакета на Уника како најдобар клуб во Република Македонија во 2018 година. Ова признание не е само за клубот, но и за градот. Затоа општина Прилеп ќе го поддржи и поттикне и во иднина одржувањето на вакви манифестации кои што придонесуваат за збогатување и подигнување на нивото на културната понуда во градот, но и афирмација на општина Прилеп во Република Македонија и надвор од неа. Честитајќи им за сите успеси на членовите на клубот, им посакувам блескава иднина. Клубот во последните години се истакна како еден од најдобрите клубови во Република Македонија и продолжуваме со тие успеси. Фотокино клубот освои премногу награди, значи на сите фестивали бевме број еден, а на државниот фестивал кој се одржа оваа година во Струга освоивме пет награди, а додека на Браќа Манаки во 2018 освоивме Гранд При и Уника, со тоа што клубот во 2018 освои три златни плакети на Уника, кој е пандан на Оскарот во професионалниот филм. Значи, ги имаме сите три награди на Уника, таа е златна плакета на Уника, која ги имаме во нашиот град, што е страшно тешко да се освои, многу тешко да се освои.